Потребно е само малку боја, волја и време да направите вакво уметничко дело и истовремено да се избришат навредливите графити од зидовите во градот. За жал, ретко можеме да видиме вакви позитивни пораки во градот. Поголемиот дел се навредливи и може да се видат на секој агол на јавни простори. Претежно напишани над зидовите на становите, спортските сали и стадионите. Овие пораки пренесуваат омраз и насилство до одредена заедница. Но двајцата студенти Панди и Камелија ги претворија навредливите графити во уметнички дела. Општо пишуваме најобјективни, најконтрадикторни на она што е претходно напишано на самите дзидови. Пишуваме како ти си човек, ти си мозок, што е комплетно спротивно на говор на омраза, нели секако. Ти си човек е нека универзална порака, да не каже дека сите сме луѓе без разлика какви сме. До сега тие работеа на три графити, додека на пролет, кога денот е подолг и времето подобро, тие ќе продолжат да ги претворат навредливите графити во позитивни пораки. За чудовички е целосно позитивен. Мислам дека немаме сретнато некаков негативен коментар, па дори додека работевме на самите графити, од соседството луѓето ни нудеа кафиња и чајчиња за да не стоплат. Се беше позитивно, мислам дека генерално сите се срекни дека се бриши говорот на омраза. Хелсиншки комитет постојано предупредува дека во нашата земја најчестите жртви и автори на вакви дела се малолетниците, а говорот на омраза е појава која директно придонесува во зголемувањето на насилството кај младите. Најголем дел од говорот на омраза го шират возрасните, да речеме луѓе кои што се постари од 18, додека најголем дел од извршителите на делата од омраза се малолетници. Доколку излезете и напишете смрт за таа и таа група, вие правите кривично дело, кај што повикувате на омраза и насилство кон одредена група. Значи, во тие 104 случаи кои што се случиле во текот на 2020 година, кои што се регистрирани кај нас, спаѓаат и овие графити. Значи, не е баш возможно секогаш да се следи, бидејќи некогаш и општините и градот се агилни реагираат и ги тргаат. Но мојот впечаток е дека се уште ги има премногу. Хелсиншкиот комитет исто така организира теренски активности за отстранување или покривање на таквата содржина. Ако забележите навредливи и дискриминирачки графити во вашата населба, можете да испратите слики и точна локација на страницата «Злосторства од омраза» и тие графити ќе се претворат во убава порака или слика.